čužni groci plače. Su čužni car se radale. Majka Makedonija na cel svekemu dokaže. Aleksandar je car makedonski. Točno je, jedan je car makedonski, Aleksandar. Čovjek koji go zaplaši celiot svijet. Počitovani slušatelji, dobro večer. Повторно обновите на гласот на Македонија. Со вас ова вечер се Ѓорѓи Боне. Во текот на емисијата ќе имаме вести, актуелности, а секако тоа ќе биде пропратено и со убава музика од гласот на Македонија. Во продолжение да ги проследиме вестиве од нашето студио. Зоран Заев, преко неговиот коалиционен партнер Лјупчо Гергиевски, го заопшти неговиот практичен мастер план за идентитетско обезличување во кој Македонија и народот треба да се откажат од историјата, јазикот и постојањето на континуитетот на македонската нација. Изјави под паролот на ВМРО ДПМН Димче Арсовски, одговарајќи на новинарско прашање за акцискиот план кој што јавно вчера го истакна поранешниот премиер Лјупчо Гергиевски. Арсовски истакна дека ВМРО ДПМН го осудува овој мастер план за идентитетско обезличување, кој Заев се обидува да го спроведе. За ВМРО ДПМН е неприфатливо да се согласи владата дека македонскиот јазик бил всушност бил бугарски, дека тој бил јазик на кореспонденција на македонските револуционери. Неприфатливо е да се согласиме според тезата на Заев, пуштена преко Лјупчо Гергиевски, дека македонската нација е ново создадена, рече Арсовски. Тој потенцираше дека ова се опасни тези кои нанесува штета на националните и државните интереси и срамно е што не чувме никаква осуда од страна на Зоран Заев, на владата и на сите останати од Социјалдемократскиот сојуз на овие тези. Што молчат, значи ги одобруваат и тие и ги поттикнуваат. Ги повикуваме Заев и владата да се оградат од ова доколку за нив ова не е прифатливо. Воспротивно, доколку не го сторат тоа, ќе сметаме дека сето ова е дел од мастер плана на идентитетско обезличување на Македонија. Арсовски нагласи дека ова е предавничка политика на Зоран Заев и сите приврзаци околу него кои се спроведуваат во континуитет во изминативе години. Најнепредвидичка политика која може да воопшто да се сервира на македонскиот народ. На ваквите политичари не само што им доаѓа крајот, туку одат во историја и таму им е местото. Нивното мислење не треба да се зема сериозно од единствена причина затоа што тие промовираат единствено предавничка политика, потенцираше Арсовски. И дефинитивно во личните карти нема да биде впишан етничката припадност, ова денес како потврди премиерот Зоран Заев на одговор на новинарско прашање. Имено, запрашан за став по најавите од Европската Унија дека во август годинава ќе стапи во сила Европската регулатива со која се забранува наведување на етничка припадност во личните карти. Заев истакна дека како е во Европа, така ќе биде и кај нас. Јас би одел да се донесат одлуките со опција на избор и штом ќе стапат во сила регулативите од Европската Унија, ние треба да ги почитуваме. Сите сме за Европската Унија. Не само коалицијата, туку и целата опозиција. Така што, ако остануваме на патот на Европската Унија, остануваме, нема друга алтернатива. Треба да ги почитуваме европските регулативи. Како е во Европа, така да биде и кај нас. Неодама подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски околу проблемот со личните карти истакна дека суштината е многу едноставна. Тоа е дека со преспанскиот договор кој што Зоран Заев го потпиша со Грција, етничката припадност македонец е избришана и со тоа македонците не можат да се декларираат како македонци. Исто така,
околу изјавата на Заев за тоа дека ВМРДПМНЕ сака да води љубов со партнерот, а да не го прегарне, Николовски рече дека не се работи ниту за случајност, ниту за работи на ниска интелигенција, се работи за стратегија. А стратегијата е многу едноставна. Тоа е дека треска глупости на 2-3 дена со цел народот да не ја слуша суштината, туку да ги слуша глупостите и да се занимава со глупостите, вели Николовски. Добро знаеме, Заев дека седат таму во владата и смислува каква глупост да тресне дента. Јас сум го кажал ова неколку пати и не е случајно. Не се работи ниту за случајност, ниту се работи за ниска интелигенција, се работи за стратегија. А стратегијата е многу едноставна. Тоа е да се треска глупости на 2-3 дена со цел народот да не ја слуша суштината, туку да ги слуша глупостите и да се занимава со глупостите. И еве гледате како, што ме прашавте, не е суштинско прашање. Зошто Зоран Заев не сака во личните карти да пише во Македонец, односно Македонка, туку прашањето е глупостите кои што ги треси. А суштината е многу едноставна, тоа е дека со преспанскиот договор кој што Зоран Заев го подпиша со Грција, етничката припадност македонец е избришана и со тоа македонците не може да се декларираат како македонци, посочи Николовски. Со овој закон, рече Николовски, ВМРДПМНЕ го извади на чисто проблемот, односно пред целата јавност покажа дека Зоран Заев преку своите формални и неформални партнери не дозволува да се изгласа закон со кој што во личните карти ќе може да пишува дека Александар Николовски државјанство македонско, а етничка припадност македонец. Срам за Филипч и останатите надлежни. Здравствениот персонал со месеци работи без плата, додека се бори со епидемијата. Голем број на медицински сестри, болничари, хигиеничари на клиниките во Скопје 2 месеци немаат земена плата. Не им се платени ниту придонесите, а одговор за нивните барања од надлежните нема. Дел од нив ја контактира редакцијата на Кури со своје сведоштво за тоа низ што поминува додека се борат со епидемијата, лекувајќи пациенти. Се ставаат во ризик себе си и своите семејства. На работа одат секој ден, се грижат за пациентите, ги исполнуваат работните должности, а за тоа не добиваат ниту денар. Работиме секој ден, а плата нема. Немаме земено 2 месеци. Предходно 3 месеци не бевме исплатени. Па тие пари ни беа дадени во декември. Од тогаш иста приказна. Работиме без плата. Немаме здравствено осигурување. Имавме пациенти со коронавирус за кои се грижевме посветено, сакајќи ја професијата, секако. Но без плата како да одиме на работа? Како да платиме сметки, вели една медицинска сестра од Скопските клиники. Друг здравствен работник кој ја контактираше нашата редакција, вели дека барат одговори од Филипч, но истите не ги добиваат. Јас бев позитивен на коронавирусот, а бидејќи немав здравствено, се си платјав сама. Тоа чини многу пари, лекувањето, терапијата, вниманието. Еве сега, 2 плати ни се должат, а молчат, а и за парите, и за не знаеме кога ќе добиеме. Кога прашуваме на одговор, ни одговара дека се чека одлука од Министерството за здравство. Таму прашуваме молчат, бидејќи до Филипче не може да се дојде, а гледам активен е на социјалните мрежи, му пишуваат и таму барахме да го реши нашиот проблем, но нема одговор, навели нашиот извор. Станува збор за вработени од неколку скопски клиники кои се под заеднички служби. Тоа се голем број на лица од здравствениот медицински персонал вработени на договор и дело. Освен што не земале плата, тие не добија ниту денар награда за тоа што се бора со коронавирусот и има заразени пациенти. Од над 100 пациенти заразени со коронавирусот лекувавме, но надлежните изгледа сметаат дека тоа не е доволно. Не знаеме зошто не бевме наградени, но ете така одлучили надлежните на чело со министерот. Нека ни го решат овој проблем, итно.
во изминативе месеци сме сите без плата, велат од представници од клиниките во Скопје. Шесети 3,4% од луѓево мислат дека постои цврст договор меѓу Заев и Мјалков. Високи проценти од народот кои биле анкетирани од Институтот за стратегии и истражувања и анализа Сија Виста веруваат дека постои цврст договор меѓу Зоран Заев и Сашо Мјалков. Половина од овој процент сметат дека нема договор. За бегството на Мјалков, луѓево одговорноста ја гледаат во министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Циркус е зборот со кој луѓево ја опишува ситуацијата околу бегството и обезбедувањето на Мјалков. Анкетата е спроведена телефонски во периодот од 26.2.2021 до 28.2.2021 врз 929 испитаници, при што е воедено сметка за демографската структура и етничката припадност од институтот, велат дека при анализата офатени се сите изборни единици. Филипче го заслужува најциничниот аплуз. Зошто? Затоа што си игра со нашите животи, си игра со здравјето на луѓево. А доктор е. Нешто што се учи на првите часови по медицина. Здравјето и животот на луѓето се најважни. Една година поминат како Македонија го регистрираше првиот случај на коронавирусот. Една година Венко Филипче имаше време да преговара, договара за вакцини. Една година Венко Филипче имаше време да го заслужи овој аплауз кој му го даваа луѓето на терасите. Една година Венко Филипче имаше време да покаже и да докаже дека пиарот кој го тераше е заслужен. Вакцини нема, а само Господ знае кога ќе добиваме. Лидери сме во светот по неспособност. Африканските земји добиваат стотици илјади вакцини, земји во кои има војни ги вакцинираат луѓево, а Македонија моли проси за 8 милијади вакцини од Србија. Вчера кинески Синофарм го врати авансот за вакцините. Руските до вчера не ги сакавме. За Файзер, Астра, Зенека и други може да сонуваме. Филипче нема капацитет да се справи со овој проблем. Може би е добар хирург, но не е, но е лош менаджер. Ваквите ситуации сакат снаодливост. Луѓе кои додека се воведуваат карантините и полициските чашови одат и преговараат со гигантите за вакцини. Нешто како учиш во Србија. Луѓево во Србија може да бираат вакцини како го кого ќе влеземе во маркет. Па, се двоумеме дали да купиме италијански маркетинг или грчки. Така и тие. Јас ја имам секоја можна вакцина. Земја како Србија, која до вчера, буквално до вчера, учеше политика од Македонија, стана светски пример како една држава се грижи за своите луѓе. Добро е да се споредуваме со Србија, бидејќи ако се споредиме со Израел, земја која по население е близко до Србија, тогаш разочарувањето е поголемо. Над 80% вакцинирани луѓе во Израел, систем кој покажа карактер, систем кој му одржа лекција на светот како треба да се работи. И на вистина, ако се проложи со набројувањето што се покажа во Израел, во оваа коронавирус на луѓето ќе им дојде да заплачат. Затоа, од вечерва мора сите да излеземе на терасите и да му даваме аплауз на министерот Филипче со цел да го охрабриме за неговата оставка. Со цел да дојде некој друг поспособен кој би можел да се справи со ваквиот хаос или во најмала рака да се обиде да го посреди хаосот во кој не втурна Филипче. Единствен начин да се декларираме, да се делимитира процесот е да се прикаже
манипуланство на власта со попишување на сите државјани на Република Македонија, порачуваат од ВМРО ДПМН. Пописот во Македонија започнува на 1 април. До тогаш може да се поднесе закон за поништување на законот за попис. Но сепак, Социјалдемократскиот сојуз ДУИ пак ќе го изгласаат по брза постапка и пописот во Република Македонија ќе започне, велат од ВМРО ДПМН. А секојдневно вртоглаво растат бројките на заразени од вирусот COVID-19, а се уште нема вакцини ниту за луѓево, ниту за попишувачите од Социјалдемократскиот сојуз. И поради ваквата ситуација, логично е да се бара одложување на пописот. Но, владата, жал, не интересираат жртви. Владата е насочена единствено кон договорени проценти. Повикот на председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски се однесува на регистрирањето на државјанства. Ти не влагаат во резидентно население и нема потреба од нив регистрирањето при попис. Од тука неспособността на лажлива власт манипулира и со населението и создава хаос во државата. Единствен начин да се делегитимира овој процес е да се прикаже манипуланството на владата е да се попишат сите државјани на Република Македонија. Тогаш ќе има неколку милиони државјани, а за резидентно население ќе се има договор, велат од ВМРО ДПМН. Ранетиот полицаец е син на поранешниот верски лидер на Македонија. Московската општина Ѓорче Петров попладнево се случило во оружен инцидент. Имено како што дознава Кури, денес пукано е во полициски службеник. Како што и неофицијално дознаваме, Кури, ранетото лице е син на поранешниот верски лидер во Македонија од исламската вероисповед. Според нашите информации станува збор за Зекуљ Реджепи. Детали за пукањето во Ѓорче Петров, ранетиот полицаец пренесен е во болница. Околу 16:40 часот пријавено е дека во Скопје на кружниот тек во Ѓорче Петров кај црквата Свети Петар и Павле лице од возило Голф пукало кон возилото Мерцедес во кое било полицијскиот службеник за дознава Курин од Министерство за внатрешни работи. Според првичните информации, ЗР се здобил со повреди во ногата и се упатил во болницата 8 септември за обажување на помош. Корисничка алармира на Facebook дека открила недостаток на официјалната апликација за самопопишување на пописот на населението и детално опишува како може да се измами веб страницата која е недоволно заштитена и овозможува манипулации. Здраво мислам дека најдов на грешка во апликацијата за самопопишување, наменета за луѓе од иселеништвото. Пишувам за да ме исправите ако грешам или да пријавите ако е тоа потребно. Јас која живеам во Македонија успеав да се само попишам користејќи в апликацијата. Интернет страницата не дозволува да се регистрирате доколку имате македонска IP адреса. Но штом инсталирате VPN, бесплатен, веќе немаш ограничувања. Само попишувањето е на само за иселеништвото, туку и за секој граѓанин кој во овој период нема да е во Македонија. И така јас одбрав да сум кај нашиот северен сосед. Го остварив мојот македонски телефон. Се извинувам, го оставив мојот македонски телефон и без никакви проблеми бев регистрирана. И го пополнив прашалникот. Не се бараат никакви податоци за адреса од земјава каде што престојувам. А за причина за престој имаше повеќе опции, од кои последнава беше друго или нешто слично. Ми падна чудно, што во прашалникот кога го пополнувам адресата во Македонија, задолжително беше само името на улицата, но не и бројот, влез или стан. И сега се прашувам две нешта. Зошто? Не постои подобра заштита која
мене од Македонија би ме оневозможило да се само попишам. Второ, дали сега, кога имаме имам мојот матичен број, но не и комплетната адреса, ќе бидам исклучена од физичкиот попис, да ме прескокнат. Како да не се бројам два пати? Еднаш дигитално и еднаш на прашалниците, кои предпоставувам испечатени на хартија, ќе го носат луѓето што не попишуваат. Се наведува во забелешката објавена од корисничката на Facebook групата Сојузен комитет на програмери на Република Македонија. Многу големо мнозинство од луѓе сметаат дека постои договор меѓу премиерот Зоран Заев и поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков, кој во петокот беше осуден на вкупно 12 години затворска казна, но и повеќе од половината сметаат дека тој нема да издржи целосната казна. Покажува анкетата која што ја спровел Институтот за стратегија, истражување и анализа Ситависта. Во интервју од 929 испитаници со водење сметка за демографската структура и етничката припадност во сите 6 изборни единици се открива дека луѓето имаат изграден став во врска со аферата на неодамнешното дводневно исчезнување на поранешниот шеф на тајната полиција пред изрекувањето на пресудата во случајот Таргет тврдина. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски е одговорен за бегството на Заев, смета 49% за прика 3, додека вината на јавното обвинителство за организиран криминал ја припишува 30.4%. За 15% виновен е и судството, а за 4% од испитаниците нема виновен во овој случај за ниту еден. Председателот на ВМРО ДПМ Христија Мицковски информираше дека партијата за 8 дена собрала над 100.000 подписи од народот кои не се задоволни од операцијата за попис. ВМРО ДПМ за 24 часа или по 3 часа дневно во рок од 8 дена собрале повеќе од 100.000 подписи. ВМРО ДПМ ќе проложи да ја води битката против мафијашката власт од внатре низ институциите за одложување на пописот, а во меѓувреме е потребно истата таа операција да ја девалвираме. Затоа ја повикуваме диаспората масовно да се пријави на онлайн апликацијата, доколку мафијашката власт проложи насилно да се однесува. Тогаш, при преземањето на институциите, истата ќе биде предмет на детална проверка. А ВМРО ДПМ нема да ги признае овие политички резултати, пишува Мицковски на својот Facebook. Се уште е неизвестно кога ќе пристигнат првите вакцини со кои и кај нас ќе започне масовната имунизација на населението. Иако беше повлечен авансот на кинеската вакцина, премиерот Зоран Заев соопшти дека денес се очекува позитивен сигнал од Кина. Авансот е повлечен заради тоа што ја чекавме поддршката од Министерството за надворешни работи на Кина. Не можеме да оставиме пари да лежат во туѓа земја додека не се заврши постапката. Авансот се пушти како дел од процедурата. Ќе чекаме прво да се заврши работата, па потоа да ги платиме и парите. Денеска очекувам позитивен сигнал или информација од Кина за веднаш да ја почнеме таа постапка. Има и втора постапка за набавување на 200.000 вакцини, а формализирани се и постапките за руската вакцина Спутник. Денови се во прашање кога ќе стигнат вакцините, истакна Заев. Иванка Василевска, пратеник на Собранието од ВМРО ДПМ, вели дека партијата чиј член не смета дека ова нема да представува попис на резидентно население, оти тоа нема да биде реален статистички попис, туку реализација на политички договор помеѓу Зоран Заев и Али Ахмети, односно треба да се донесе бенефит помеѓу коалицијските партнери.
Заради тоа рече та, ВМРО да помне почна со собирање на подписи и за неполни 8 дена добивме поддршка од над 100.000 луѓе, кои со име и презиме застанаа зад нашиот предлог. Со ова законско решение рече таа, нема да се дојде до она што е суштина на подписот и затоа ВМРО да помне ќе поднесе закон за негово поништување. Во пресрет на почетокот на пописот на населението денес во со попишување на затворениците, диаспората, дипломатите и бездомниците, првиот вице-премиер во владата и министер за политички систем и односи помеѓу заедниците Артан Груби упати свој повик на социјалните Facebook мрежа. Имено тој побара максимална мобилизација на албанското население секаде со цел успешно спроведен попис. Апостол Симовски, директорот на Заводот за статистика, смета дека постојаното тврдење на опозицијата дека овој попис, закон и методологија не се во согласност со европските стандарди, паднало во вода минатата недела кога Евростарт со јавна изјава на нивниот подпарол ги демантирал и потенцирал дека законот за методологијата се целосно согласени со меѓународните стандарди. Затоа рече Симовски не сака повеќе да навлегува во расправа кои се движат во насока дека пописот не е со согласност со меѓународните стандарди и оти поради тоа остава простор за манипулација. Тој во емисијата 24 зборуваше за попишувањето на диаспората, која е овозможена на овој попис. Нашата земја, рече Симовски, има голем проблем со одлив на луѓе и поради тоа мислиме дека иселениците треба да се попишат. Бугарскиот председател Румен Радев на средбата со шефовите на Бугарската специјална служба побара да се преземат навремени мерки за адекватна заштита на правата на бугарските луѓе надвор од Бугарија, кои се изложени на напади само поради нивната национална самосвест, јави дописникот на МИА од Софија. На средбата, како што соопштија од кабинетот на Радев, присуствувала и заменичката на председателот Илјана Јотова. Повод за средбата е писмото кое бугарскиот кабинет на председателот го добил од културниот центар Иван Михајлов од Битола и други луѓе или граѓани на Македонија кои се определуваат како локални бугари и поради како што наведува во сообщението за честени појави на провера на нивните права само поради факта што се определуваат како етнички бугари. Соработничката на Бандиќ и негова заменичка ќе раководи со настрадбата се додава со ово сообщението. Била разгледано и случајот во Струмица во нападните граѓани кои се определуваат како бугари. Во меѓувреме Министерството за надворешни работи на Софија соопшти дека бугарскиот амбасадор во Скопје Ангел Ангелов и специјалниот пратеник на владата на Македонија за Бугарија Владо Бучковски разговарале за актуалната соработка меѓу Софија и Скопје. Времето во Македонија во Скопје 20 степени, веќе почнува на пролет. Крива Паланка 18, Охрид 15, во Кичево 17 степени, Берово 18, Прилеп 18, во Битола 19, Штип 20, Дивѓелија 24, во Солун 25, во Дебар 21 степен. Курсната листа на Народната банка на Македонија гласи 1 австралијски долар е 39,54, еврото е 61,69, американски долар 50,90 македонски дени. Во приватните менувачници австралискиот е 40,21, еврото 61,80 и американскиот е 51,76 македонски дени.
naši majko, ne žari, ako ti zaginam, ama nama. Co dušma njaške se bora, da go isterame, aj, o naša ta zemlja. Yeah.
doktore, legna moma se razbole. Слушате гласот на Македонија, станица која емитува 24 часовна програма на мајчин македонски јазик. Достоинството на државата нема цена. Зоран Заев е на пат да ги урне столбовите на државата, народот, нацијата. Пробните балони, како тој со Љупчо Гергиевски, се само мерање на пулсот на народот. А симнувањето на точката на топење се до моментов кога народот крајно би оттрапнал. Но тој филм нема да го гледаат. Секој академски граѓанин, човек што се нарекува себе си лојален на државата, а пред се се цени себе си и своите предци, е должен да се спротистави на уништувањето на државата и бугарските политики кои водат кон обезличување на нацијата. И понатаму, презентација на тезата дека народите се исти со постепен обид и сон за анексирање. А доколку приликите не им го дозволат тоа, силен сателитско влијание по примерот на Србија со Република Српска. Бугарија, како и секоја балканска држава, која сонува за голема држава, нема друг празен простор, кон кој се шири освен Македонија. Ценат дека почнува тука е зрела со асимилација на народот и тоа го прави со векови. Дека бугарите се свесни за македонската посебност и дека таа постоела многу пред 1944 година,
која зајав сака да ни ја протне како година на создавање на народот и нацијата, говорот и илјадници факти, а еден од нив ќе го објавим во ова колумна. Петко Славеков, бугарски политичар и писател, председател на Бугарското собрание и министр за внатрешни работи на Бугарија, по незиното основање, сум во Весникот Македонија, кој е издаван во Цариград во 1871 година, значи пред формирањето на Бугарија, за македонците ќе напише. Македонците себе си се сметале за потомци на старите македонци и сметале дека немале ништо заедничко со бугарите, кои погрдно ги нарекувале шупи, и исто така дека ова опасност земала големи размери во многу македонски средини. Славејков по ова своја статија напишал пред 150 години, вели дека македонците со кои се среќавал, себе си се нарекувале потомци на старите античките македонци и сметале дека немаат ништо заедничко со бугарите. Ова Славејко го пишува кога го немало ниту Тито, ниту коментарната, а уште помалку Југославија. Доколку Димитар Благоев за нив е одродник и комунист, и го негираат како ќе го негира Славејков, кој е основоположник на Бугарија и еден од незините идејни творци. За македонската посебност зборуваат и големи светски имена како Вилијам Гренстон, но и Карл Фрон, последниот во книгата «Народността на словенските македонци». Допринос кон решавањето на источното ориенталното прашање ќе напише. По моите собствени студии на српско-бугарскиот спор, дојдов до убедување дека македонците, како по својата историја, така и по својот јазик, се посебна народност. Значи, ниту се Срби, уште помалку бугари, туку се потомци на оние прадоселеници кои го населуваат Балканскиот полуостров веќе долго пред српската и бугарската инвазија и кои подосна со ниту една од овие две нации не се измешале. И дене оптеретуваме со фактографија, а таа има многу, а ја знаат и бугарите, но и самите се свесни за македонската посебност. Сакам да ја разбијам нивната теза. Македонците кои се пишувале бугари, револуционери, учители во екзархијата. Бугарија целата своја теза ја гради околу неколку необолози. Гоце Делчев, Даме Груев и останатите дејци на ВМРО биле учители во бугарската екзархија. Дали биле? И што со тоа? И бугари се учеле во Харвард и Оксфорд, па не значи дека се американци или англичани. Гоце имал, Гоце или некој друг револуционер се пишал бугарин. Да, може би, има такви документи. Исто како што има и за неколку илјади македонци кои заради бугарски пасош и можност да отидат во работа во Западна Европа, се декларирале како бугари. Тоа не е доказ за нивната националност, туку доказ за суровата реалност на едно време на и мачнината на еден народ кој низ векови се бори да обстане на овие простори. Македонците пишувале на бугарски јазик, грешка. Македонците го користеле писмото кое го користеле бугарите, а кое произлегува од глаголицата, а подосно криголицата, тоа е општо словенско писмо кое го користеле јужните Словени од Странджа до Јадран, а подосна еволуира и со мали измени во српско, бугарската, македонската и азбука и кирилица. За крајот сакам да потенцирам дека факт кој бугарите го забораваат, ако Левски не побрзаше и ако русите не им помогнеа да направат држава во 1878 година, сега ќе беа романци.
Ако србите не се ослободеа во почетокот на 19-тиот век, а не беа воинствени во војводата, сега ќе бидат унгаризирани, барам дел од Војводина. Процесите на асимилација ги трпели бугарите, србите, во своите соседни, кои имале држави пред нив. Тоа што тие сега го прават во Македонија. И го правеле. Некој друг им го правил ним. А и самите се свесни дека грешат. Свесни за македонската посебност и знаејќи дека 99% од населението во Пиринска Македонија или сега Благоевградската област се македонци и доколку имаат слободен попис, така и ќе се изјаснат. Тие стравуваат дека може да им се отцепи тој дел во корист на Македонија. Тоа е страв кај Бугарија. Мора да го надминеме исто како што надмина Италија и јужните Тирол, кој е анексиран по Првата светска војна од Австрија, а каде мнозинството на населението се германци. Ниту Тирол се отцепи, ниту Австрија им прави проблеми, ниту пак имаат австрийците уцени од Италија пред влегувањето во Европската Унија. Во Заев е клучот. Заев мора да разбере дека не е ниту прв, ниту последен македонски државник. Достоинството за државата нема цена. И по цена влезот во Европската Унија. Македонија не смее да се обезличи. Членка сме на НАТО. Сојузници со западен свет. И тоа не е доволно. Наместо коленчењето пред Бугарија, поголема соработка со САД, Велика Британија, но и со Европската Унија економски. Да не дозволиме Бугарија, губитник на две светски војни, да лечи фрустрација врз Македонија, која како составен дел на Социалистичка Федеративна Република Југославија ги формираше Обединетите нации и го трасираше патот на новиот светски поредок. Пишува Светислав Васев.
Го слушате гласот на Македонија, радио станица која емитува 24 часовна програма на мајчин македонски јазик. Еве претходно прочитав една статија која има напишано Светислав Васев, во која се осврнува на овие проблеми кои ги створа Бугарија со нас. Бугарија од секогаш имала претензии према Македонија, од секогаш одела према Македонија, против Македонија во последниве 200 години, особено по Сан-Стефанска Бугарија, каде што и таа не проработи, само на книга излезе плано, а не проработи. Но има тие и алиби, затоа што овај умноболни окај нас, ако му речат тие скокни, тој вика колку високо да скокнам. Се однесува на Ѓорѓи Пријателов Заев. Ѓорѓи, што мислиш ти? Боле. Боле, добро вечер, прво. Добро, добро вечер до нашите слушатели. Ти кажи ми што мисла. Со овие луѓе што ги имаме ние тамо, што имаме одбрано да обране Република Македонија. Ти кажи ми што треба да мисли човек. Јаска само седај си чуда и сакам да донесе една одлука. Не можа. Не можа. Зашто? Зашто цел свет оди против нас? Што сме ние? Не сме исти луѓи као ними. Најдоа еден гладен за пари, оплатве, еден човек е тој почитувани слушател и ти боне ти кажам што апрај цела работа и македонскиот народ кјути. Ова е нешто
Боне, не можеш да, как да ти кажа, не може да зборувам. Тука оди да не поништи еден умоболен, еден арамија, јавен арамија. Ништо нема казано до денес, нешто вистина, се е лага. Шо рече, ќе го направи, не го направи. Шо рече, не ќе го направи, го направи. Обратно, ко ѓаволо, ѓаволо така оди. Па да не е ѓаволо, е? Јас мисля, и ѓаволо ќе избега од него, ако се доближи овој до ѓаволо. И ѓаволо ќе се заплаши. Јас ка, не може да разберам ме, тука шо е. Се продава, на Грција му даде. И олажи народу. Името, идентитето е бетониран. Ајде, ето сега, кај е бетониран? Дали Грција има спомнато Македонија? Не. Нема. Фиром му кажа още. Скопје кажа още. И тој вели све готово, за да ојме во Европа. Како ќе ојме во Европа? Седна, дојде со Бугарија. Сја до едно место и ја подели, слушај туа. До тогаш, старите шо беа, тие беа Грци, ние наши не мај, ние дојдоме од Марс. Ние шо сме сега, дојдоме од Марс. И тие, Гочеделче шо беше, до тогаш беа Бугари, и Гочеделче, кога умре, тој седне, остана Бугарин, а ние, други луѓе сме сија дојдени па во Македонија, и ние сме од Марс. После Тито, демек, ние сме нови, тогај никнаме као тие печурките од некаде. Да. Јас, боли, еден паметен човек ќе го изгуби уму ако почне да мисли што се работа. Знаеш ти, да пулиш едно нешто што најаве, те бие и да тој... Да не плачеш. Да, тој плачи. Ти не смеш да плачеш. Но, ама тој плачи. Тој мава по тебе и ти и плачи. Да. Е сега, не знам јас кај македонски народ до кога ќе трпи. И дали ќе трпи. Ќе му дој краја. Ето, сја, Бугарино, гледај туја сја, почитувани слушатели. Бугарино вели, македонците и третират многу лошо бугарите што се во Македонија. Во Македонија, почитувани слушатели, бугари нема. Верувате ме, нема. Сите се богараши. Бугарин и богараши. Бугарите се моголци. Сега. Ако ние зборувам нин јазик, јас ки прашам тие, тој што ја донесе Аспарух, ој зборуваше овој јазик, кој донесе во Балкано, тие неколку моголци. Тој може, професор може му пише, тој... Аспарух, шо јазик? Со, овој јазик донесе со ова писмо? Тие нема ништо. Ама сија ти ја кажува ти, ние зборувам, ние сме бугарачи, бугари, зборувам бугарачи. Сега, и друго, ајде да ја прашаме дали има Бугари во Пиринскиот дел на Македонија. Пирински дел на Пирински. Пирин е Македонија. Да. Дали има тамо Бугари? Шо саке, шо се каже, шо се Бугари? Шо маки метра на тотија? Ајде да видиме Стојан. Ајде да видиме Сократ. Ајде да видиме Јован Сингарински. Да видиме тие луѓе, јас ги имам книгите тука да ја причитате, почитувани слушатели. Зашто велеа се македонци во затвор и фамилите си, си и запуштија и све. Тамо нема македонци во Бугарија, а во Македонија има Бугари и му нарачуват и му се закануват. Јас не слушам, тамо причитаја едно такво ти, му се закануват, нели? Ето, тој е проблем, почитувани слушатели. До кога македонски народ ќе трпи? Ето сега што се работа? Излегвато има боли. Албанците. Албанците. Која повелува Македонија сега? Албанците. Ајде, како да дојди некој таков бугарин као Гоче Делчев шо беше? Сега да излези во Македонија. Ама умо на Гоче Делчев да го има. И да видиме
кой, каков Бугарин беше Гоче Делчев. От Кукуш. Защо не обаре Гоче Делчев от Кукуш? Во Кукуш да му рече, тука се роди нашия Бугарин. Защо не оде тамо? Оти тамо инак мериса. Яска и на нашите му болни, шо е Заев. Заев нема право да говори за Гоче Делчев да продава. Ако саке тие да говори за Гоче Делчев, ке говори со Кристиан Мичковски. Той е македонец од на Гоче Делчев. А, нацията. Той се отказа од Гоче Делчев, ума болен јо Заев. Дали е така, бона? И вие, почитувани слушатели, ајде, јавите се, дали е така? Той не признава македонци во родното место на Гоче Делчев. Зашо го брани од бугарите? Затоа сака да му оддај. Оти не признава. Но, да ја пушчи да обаре од грците Гоче Делчев. И за, ке видиш ти Бугарија за 24 сати и ке га нема. Е, да оди да му речи на грците така. А туа најде стадо без кучиња, без овчар, и шо саки ги праве. Македонски народ треба да се разбуди. Ето, на новините каза, онајдо е Милянко и Александр Пандов некаде закаснати појке имало саат до која да биде надвор на некој ресторан и проведе полицијата во затвор. Да, дали ја знаеш тоа? Не, немам се. Е, беше на новините тоа пред 2-3 дена. Можно е, не ме чуди. А, ајде да видиме дали други луѓе не шете во тоа време. Не да не шета луѓе, тие забрането беше во Штип славеа, со музика, игра, пеа. А Александр Пандов, оди тој е македонец. Озе полиција. Сега, јаска, како и гледам работите почитувани слушатели, во Македонија владее хунда. Знаете што е хунда? Хунта. Хунта. Yeah. Е, таа е, тоа значи, от има презена војната во раците. Заев го повелува војната и полицијата што сака прави, таа е хунда. Денес живеме ние во тоа време. Оти во време, во мирно време, не може да има затворници политичари. За од политиката, биле комунисти, биле фашисти, тие има право од тоа да биде шо саке, не може да биде тие терористи. Само во хунда се работа така. Но јас се чуда и цела војна е. Цела армија е со Заев. Не, армијата... Ба, полека, треба... Не, полицијата е под власта. Да, немаме. Полицијата е под извршната власт. Ама и полиција, сите се... А армијата не, армијата е под председател. Армијата е под председател, ама треба нешто да се направи. Не треба... Ке говориме, имаме слушател, добро вечер. Добро вечер, Ѓорѓе. Ајде, Вера. Е, пуштите она песната Стојане, сине Стојане. Е, ајд, сега говориме после. Е, после, ама пуштите ја. Таа сега да ја пушташ стално, секоја вечера. А, е. Да, да. Да се пукнат душманите. И ва, за во Солун ќе опушти порано и таа убава е. И таа е убава, ама ова Стојане. Ја знам, е. Добро. Видовте на интернет има за ова поделбата на како е поделија Македонија? Не, немам видено. Е, денеска излезе, денес ја ставија на Фейсбук, е. А кажи нешто за неа. Ја веќе ја испратив на сите пријатели. А кажи нешто да научиме и да слуши некој што не може да влезе со интернетот. Абе, слушај, што да кажеме, немаше да кажеме. Ама ти рече поделбата на Македонија, шо? Е, каа поделија? Не е Зајак толку вреден и толку јак. Ова е он надвор, што се правеше 913 кој е делеа, истото сега го прави. Истите луѓе се, Европа и Америка, кој? Англија, Франција.
Е, сега, ако е найдете та статия... Знам, Вера, Вера, пак яска, ќе ми извиниш, яска, туа слушам секогаш и се нервирам и сам ја кога ќе замислам нещо, ние не можеме да и браниме нашите со надворешните. Ако нема надвореш, внатрешен да работа, надворешен ќе си стоја надвор од фенцо. Слушаме мене. Јаска секогаш ќе викам по тие предавниците наши. Ако не е Зоран Заев, ето Груевски беше. Ама еве народо, еве народо излезе, еве потпис биде за 8 дена 100.000 собра. Да, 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 пули. Ќе видиме. Па не, тоа не е доста. Тоа, тоа не е доста. Народо, народо треба да излези. Војната треба да излези, полицијата треба да излези и да оде во собранието да ја фате овие 3-4 души се тија. Не се повеќе. Да ја врзе и джом да се стори таму. Така треба. Па гледа, дали виде денеска што пише овој Заев на ова? Ману морал да го смени името. Кановио, тоа знам. Јес, јес. Му наредва да смени. Но, е, сакаш не сакаш ќе смениш. Е, е, сега треба да смене тија. Па не треба да го смена, како ќе осмена? Ќе осменат. Ќе осменат, ќе видиш. Тие не треба да осмена, како ќе осмена? Поли, оваа влада до денешно направи, не направи законен. Влада, оваа не е влада, оваа ништо, оваа. Ама јас ти реков е хунда. Ова е беззаконие, ова не е влада. Ба ја реков, знаеш што е хунда? Хунда. Тие е што сакае праве, не слуша, нема закон. Не оде по закону, не оде по уставу, ништо. Кој ќе му текне, ќе озеве и ќе огладе затвор. Епа, тоа е работата си ја. Јас ти вела, ајде македонски народ, нека излези на гласањето, да му даде 500.000 на ВМРО гласачи, и нека оде тие и Америка нека дојди. Зашто Захаријева му рече, ни Америка, ни Европа може да ни наредва на нас. Па зашто ние да не излеземе да му речеме, никој не може да ни наредвате на нас. Кој што Захаријева ва говори? Па кој да му рече? А, па кој да му рече? Оти, тие шо се? Волој се? На влас се тие, тие се на влас. Е. Ама... Предмисите се сега на влас, кој ги донесе? Па тие ги донесо. Ништо ич, јас ти кажвам, Страшо Ангеловски... Ама она од таа свинјата се протера, она не е свинјата што ја донесоа од таа, на место Бејли од Грција. Таа е поголема свинја од Бејли. Поли, ако нема да работат со натрешните, тие не може да кладе подпис. Слушаме мене, тие може да си лаја кокучиња, но не може да кладе подпис. Заев и тој Димитров, тие и овој сега шо бркат, гиот и бркат, Сашо Мјалков, тие се предавниците. Ако тие, слушайте... Не, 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 слушай, јас да ти кажа, слушай, јас да ти кажа, како видиш, клај го филмо Александер, ти овеле де грајт. Зашто овеле грајт? Зашто не сега да спомене Александр Македонски, тој е Македонски. Кога излезе пред Персидската војна, пред Дариос, која излегува и вија 30.000 војници, а откарш има 1 милион, и војната се затресе. Слушай, војната се затресе. И што правиме? Наш Александр што му рече? Ако асечиш глада, телото ќе падне. Ако асечиме глада на Зоран Заев, СДСМ ќе падне. Треба тоа да знаете. Е, кој треба да кажа? Нема ова. Е, немаме, ето туа си ја. Подписи бере. Кај се вија нашите, што излегве, кој што рече ти, да се снимат пред камарите, да го, полека, полека, кај се да собере народо и туа да направиме попис, оти не сакаме пописи, кај се да излезе. Тие едни што се праве Мачевски, Брачевски, едни, кај се тие луѓе, ама се речи, ке бериме донација пари, ке пулиш, ке изеве столовите, ке седне и моливцата да пише да бере пари.
Ако ќе дојде за помош, кај се сега да излезе? Имате слушнато? Не, имате слушнато од некои од тие организациите, од тие организаторите што беа да излезе? Да не фати ова короната, не разбравме, може да... Мора да и фати и да не пушти. Да и фати и да не пушти. Така е. Добро, Вера, ти благодарам. Добро, ти благодарам. Но ќе те мола, Вера, слушај да ти кажа едно нешто. Биде Македонија, никој не е. Е дела, е парчат, па е Македонија. Но, слушај да ти кажа нешто. Јаска, знам, оти ти си патриотка, ти си, може да ти кажа, и по-тврда од мене, ама никогаш нема да велиш оти од надвори во ме мака. Това и браниш ними, оти тие не се криви од надвор. Не. Ако ти каза Кјаска, во твојата куќа, ако немаш ти кодош, никој не може да ти влези во врат, в дома. Тој таму ќе те расчепка. Треба да знаеш тоа. И така, ќе треба, не сакам да велиш, оти, од Америка имаме. Не. На Америка ќе му речиме, ко Захаријева што му рече. Сеј си таму ти. Не, тоа што го вери. Ѓорѓе, види, јас до себе слушам. Таму си, Вера! Тука, до себе слушам се, може да се... Ја да зборам... Како не можеш, ти си главен на програмата? Не, не да сум главен, сите сме исти за Македонија. На програмата ти? Не, а, во врска со ова двата што дискутирав, да секи... Ја ќе го кажам моето видување. Постои влијание на дворешно, за да се прават експерименти во Македонија, но со помош на предавници. Така. Значи, тие ги дојсува тие предавници на власт. Тие ги дојсува на власт, за да може да си работат што сакат, како сакат, си прават експерименти. И тие експерименти... Абе, не прават тие експерименти, тие не прават. Тие не. Сакат да ја избришат. Тие да, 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 тоа, што ја работа. Ама сега не... Тие да ја избришат, да ја добришат. Ама сега, дозволи се. Јас, додека зборавте вие со Ѓорѓе, јас ве слушав. Послушајте ме. Значи, кога зборувам експерименти, тие експерименти ги потребуваат. Например, еве ќе речиме Сирија. Зошто беше нападот во Сирија? Во Сирија беше нападот за преку Сирија, да се усвои Сирија, да се земи од Америка, и преку Сирија да се пренесува газ во Европа за да се уништи Русија. Е сега, кога Русија ги виде тие намери и Русија си ги брани своите интереси, голема сила е, и влезе во Сирија. За тоа влезе Русија. Не влезе оти што му беше мерак за Асад. Влегува за тоа. Значи, тие експерименти ги прават во земји каде што се послаби. Економски, меѓуетничките проблеми, тие ги загреваат, тие ги прават, за да можат да си владеат, ама со помош на ова издајникот, кај не што се овие... Валава денешна, која, значи... Ќе му дојде крајот и нив. Ама... Сака, неки ќе дојде крајот. Ама да не забораваме едно. Да. Во Сирија не е човек као Заев. Затоа бомбадирае. Кога беше Груевски, не беше Заев. Затоа го избркае. А, ние не му поможиме на Заев. Ние го избркаме. Тие, не бе, наш, Заев. Тој, не извините, имам забркано. Груевски. Е, кога беше Груевски... Не можеа тие да праве што саке. Оповикаа во Америка и кладоја на столчета и му рекоше да прави. И не се предаде тој, си ја запусти фамилијата, избега, а ние не му помогнаме на него. Не му помогнаме, да кажеме тие правината. Ѓорѓи, тие шарените сега вија што се врати, Груевски, ќе се врати. Ѓорѓи, Груевски ги доби изборите. Меѓутоа, што реков јас, тие прават експеримент во Македонија со предавници. Значи, тие си го направи експерименту, значи, со години се припремаше, мора да биде албански блок, да биде кој ќе одлучува, кој ќе составува влада. Тоа е многу погрешно. Меѓутоа, по 100 остени или камшици по твојо грб не болат. Ама по мојо еден боли. Боне, знам. Тоа секој еден и врапците го знае во Македонија, но зборо е тука. Ние не дојде Обама или Клинтон да се подпиши и да не избрка. Заев не брка. Полека тука. Сега, полека сија. Ако ние скокнеме
да му сечиме главата на Заев, ке баре друг. Много ли тешко може да найде друг ко Заев? И ако найде, ке му взява време и на него главата, и да видиш ти как е легне работите. Но това найдоє мирен човек. Ти кажем, Яска, Груцки не маше поддръжка, ето го кажа за голем криминалец. Сега се говори, аз се слушам, оти той беше голем криминалец, Македония ги имаше заробено. Ама то беше плано, на нив му беше. Ама защо македонския народ не му помогна? Му помогна македонския народ. Ей, слушай тук, аз ги ти кажа, и ден денес, що се работа в Република Македония, за да се понищи наши се. Ристевски. Го имаш слушнато да преговори добро за ВМРО? Не. А той новинаро, судия, аз окажвам. Кой новинар? Е, кажи, той ще викам. Васко. Васко. Го имаш слушнато да преговори за Заев? За Заев, рече, той е по-добър премиер от Мечковски, господине. Той рече. Сега, Филипче, Филип Петровски, имаш слушнато да преговори за Заев? Ами какво? Не. Полека. Петър Боголевски, го имаш слушнато да преговори? А за ВМРО? Да. А тия шо се праве ВМРОвци? Сашо Мялков. Той е шла запусти Македония. Той и навърти тия 8-те пратеници да гласат. Той. Да. Е, сега, да не видим оти ние, не, тия се. Чекай. Сега, полека. Да не видиш ние. Не, застани. Ти поединци. Е, не, тия да не видиш ние. Да, него клава е народа во множина. Ей, политуа. Не. Апасиев. Апасиев му помага, аз мислам дека му помага на Заев. Не мисля. Му помага на Заев. Той е што ќе унищи во Маро. Не мислам, не го тврда ми тоа со глава. Да, той... Му помага. Е, Ристевски не му помага? Да. Е. Помага. Ето тоа. Сега, Васко Евтов, која говори со ними, со Любчо Гергиевски, со Филип Петровски, се согласват. Која говореше со Александр Пандов, не го оставаше да му одговори. Александр му вели, те моля. И знаеш што му рече тој? Добро, бре, само ме молиш, ај кажи и ти нешто. Кане му е срам, новинар. Јас ако бе некаде, сеќа да му рече, така да му рече, господине, човекот те моли да го оставаш да ти одговори, а не го оставаш да ти одговори. И сега тој сака да ми каже. Па тој како навиен, нисто како лента, не престанува да говори. Ма тој е судија, тој е полошо судите. Тој говори само, се кара со ни, и кара, и напаѓа. Господата Сълза Грчева, мене ми падна јад за таа жената, кака третираше, и таа убаво му проговори, а него оставаше да се одбрани. Види, на Васко сите му сметат кои... Но, знаеш, Васко, знаеш ли, Сашо Мялков, тој рече, веле луѓето, 2500 евра зева месецо од него, тој са да говори така, о, знаеш ли. Сега вие конгресо што сеќе да оправе, од кој се? Не се Заев? Сашо беше во конгресо. Е, ама сега ќе направи овој месец, нели? Не знам, дали ќе направи, не се знае. Ништо, готово. Ама, пули, праве, не праве, тие работе. Ако не направи конгрес, ја, ќе најде друг, по друг начин, за да е уништи ВМРО, да помене. Тие не може да се откаже. Не може да е уништа ВМРО, не може. Пули. Господ ја чува, на. Ах, тој Господ, знаеш ти, дето, шо му рече на мајка му? За оджата, мајко, шо правиме? Господ ќе му плати жедо, Господ ќе му плати, и тоја третираше мајка му. И тоа дето оди пред оджата, се качи на джамијата, се скри, дојде оджата, озева тој од джамијата долу. Окутна оджако, тој оджата, сврши. Кога си отиде дома, мајка му рече, ето че дока ти реку, Господ ќе му плати. Да, мајко, рече, ама и на Господ треба да му поможиш. И ние треба да му поможеме на Господ, за да ни поможи тој нас. Да не чекаме, сам јо Господ да дојди. Дарна, така е вера. Има, мисля, друг се проба да се јави. Ајде. Добро, пријатно. Ајде. Пријатно. Ово вие програмата и продолжам. Благодарам. Да, добро вечер, имам слушател. Добро вечер. Добро вечер.
Kako ste? Ajde, dobro, treći poveli. Đorđe, po, ti po film sega si otimo sada. Ti za toga telefonira, sada me odmoriš. Da, ma vidi da pregovaram, znam sega, poslobodim si, tuka imaš podrška, nemaš igri, ti je, kaj veće, na nego dobro večer, da mu rečem na bono, ti... Dobro večer. Na mene ne. Recharging da pete... Na ponekad, na mene ne mi veliš dobro večer. Ha? Na bono mu reče dobro večer, na mene. Prvo mislim rekao, dobro večer. Ha? Ne, na tebe, ma te žalamo ti, nemaš go ni Stefan, ni Bone, i... A, je, dve nedelje, je, za to ako kazni me, Bone. Ti mnogo dolg, odmor mu dade na ne. Sik pa je zelo. Da, be, sik pa je. A, sik pa je. Da. E, pa ajde sega da pominjeme na politikata. Poveli, ajde, poveli. Ti prvo, Đorđe, pituvaše ovaj pandov po zatvor, ne je po zatvor, ti je be, a, da proslavat na Milenko, Nedelkovski пензионираниот ден што почна. Да, во некоја кафана. Они беа и дојде милицијата таму, намерно чека некои клевети, тевети по сато, беше и само и занесе таму во милицијата да даат изјави. Еме тоа е, што реку јас. А тип не сака да и носат тие таму изјави да даат. Ништо, се весела, тапани, чука, свирки. Ема тоа е. После други јави, видите, завршава на заеко времето. Му доаѓа крај. Пули. Он се праве и поголем од Интерпол, веле јас да ве, не го стегнав, го стегнал, кај го стегнати? Пули Трајче, Пули Трајче, која ќе те преведи полицијата и една минута да те држи таму си затвор. Тоа треба. Да. И знам, тоа е. Така праве тој, ето, и тој прво го пушти, да бега мијалко, после јас веле го стегнув, го фати, ако не било... Му се закани на фамилијата. Не. А он се договори со тоа. А овој е шлупката, такво, реши го, Лупчо Бугарино. А, монголецо! Абе, тој треба да се оде таму во Бугарија. Што лебо го јаде за джабе тука тој се? Толку нема осет во Македонија јаде, ќе речеме, леп пие, спие и се и дури и уплачкаат на дел и дури во Бугарија. Јас колко што знаме, може и вие знаете, он има бизнес. Што бизнес, ама таму има отварено, таму да плаќа текса. А во Македонија живе. На македонски пари, ќе речеме тие. Од народа што плаќал данок. Да. Кога дојде тој туа, колку пари ти му даде, му кладе во джепо? На кој? На Лупчо Гиргиевски. На Лупчо, не. На Лупчо, да ти кажам вистина, а на Босковски е. Ка бе ема во Саншај, не знам ти беше? Не бев тамо, не. Лубе Босковски ка дојде, нели, 2001-та ка беше, после тоа ка заврши, ја вака, така се палеше. Не, и добро, многу ќе речеме, ама тој човек, и за тоа, знаш што, тие се лажовни пари, ќе речеме, таквиот човек што изима, не може да искористе. Нема ајр. И во джебо да му изглаши на банката, па ќе се летнат, ќе речеме, па за тоа тога ја он плати. Дури лажовно лицомерие, сите ние знаме, го пречека ВМРО, не го пречека Бранко да. Или Шекеринска, ВМРО ти дека како човек го почита. Суди му плаќаше, сите тие работи додека беше во ХАК. И тој го наклевети да. Танчуловски, мислам се викаше. Трчеловски. И он отиде го на шпионера, него да го затворат за по-долго и него да го пуштат. Абе види, ама ето сега до каде отиде. Ја отиде со Лупчо Бугарино, ќе речеме таму, да се чине, да се бугаризира. И со Заев? Да, се, абе види, и бугарите, они само си чинуват, па дури па вратта, веле, тя чуват, ве море, не сега овој, што веле, Каракачано, вратта чува, ќе речеме, затворена, нема да отворе. А не знаат они, уше други 2-30 години, ништо нема да има од нив, ќе загинат до 2050 година, нема ни бугарче, ни бугарче. Ни грци ги има, ни грци ги има, ни албанци ги има, македонци ги има. Они, да, на, за разлика, македонците може, ќе речем, ако дојде така популацијата, целото човечанство, ама ние ќе останеме после нив повеќе. Да живееме, бодолу.
И тоа го имам речено, и така што мислам оти и тудека, ако македонците загинат, и сонцето угасне. И затоа сакам да кажам, тие таквите ќе му се скратуват и на Зајко, и нозите му се скратуват, и мислите, и он не ќе може, ќе речеме, да тера уште така. Оти со некој да плаче или да чинува корка леп да работе, што ли не кажа, што ли не излажа, што ли не оплачка, и вите нема што да краде. Да. Завршија, не биде сега ја во Ману, вака ќе кажем, нели? Во Ману, онај Кацарев, Лукчо Кацарев, што му рече? Да. Не припаќаме и име ќе речеме додатно име, не сакам ни да го спомнам. Ама што му рече Заев? Не. Што Заев? Заев му после Заев што му рече? Ние ве плаќаме пари. Хааааа. Вие 8 души, вели, ние сме држава, види сега и држава се кладе Заев, дека држава. Државни пари зевате и мора на праѓе. Абе, ние се народни пари, држава, што значи држава такота? Ама он поединка, он е обичен човек. И дури оде до таму, дека ќе речеме, ние ви плаќаме државниот бюджет пари, деле. Му горе под нозите на Заев, и затоа не знам што ваше мислење, и затоа луѓето ќе се разбудат. Трече, види сега, за ова Коцарев што не се сложува за да се додаи она. Не, Коцарев цело тој Ману е само еден на Ману, да, Ману е да председател. Само еден. Ама тој е председател, тој е во име на тие зборва. Така. Тој е председател. Не зборва сите, еден зборва. Сега тие добро ја анализираа овие луѓе кои се за Македонија, што е ситуацијата. За да ова се крие, треба филолошкиот факултет во Скопје, што го носи името Блаже Конески, да се струши. Значи да не постои. Ако не постои филолошкиот факултет, тогаш не постои МАНУ. Така? Тоа е значи во позадина. Сега тие како академици во МАНУ, луѓе кои размислуваат за Македонија, знаат што прат. Зошто претходно кога беше Камбовски, се беше пуштено што сака. Кога беше овај Таки Фити, се се праеше што сака. Да. Меѓутоа, дојде овај човек, овој почнува зрело. Овај му вели, чекај, треба ли да се преиспита преспанскиот договор? На Заев таму смета. А од една страна тоа, а од друга страна Заев е свесен дека ако овие академици го повикаат народу рипнат, не му е добро на Заев. Да, и ама и не му е, тие се сепак луѓе кои предаваат, значи тие имаат предаваат и по факултети, имаат луѓе нивни професори кои предаваат на факултети. Тие можат многу лесно младежот да го кренат, студентите да ги кренат. Ако ќе му кренат, полека, и ако му и кренат тие студентите да излезат, Заев е тоа завршен. Ни Заев, ни Заечица да ги види. Заев е завршен сега. Ке завршен? Заев е завршен, трече. Веруваме. Ме. Сега. Да. Тие... Он, не тие... знаеш кога збора, дури гънка, вике, не може очите одат како на дяволу, те речеме, шерат горе, доле. Ти, видиш... Нема време за чекање он, нема. Коцарев му рече на Заев, му упати, и тие направија закон. Некој закон имаше за МАНУ, и овие академици да му опуштија законо во собранието, повлечете го законо. И одма го повлекува. Го повлекува. Сега, Заев може да му наредва, ама Коцарев не е тој така еден прост човек да речи... Се пули многу паметен човек и што го зборва. Ама не е прост човек... Јас разбра па, кога гласа, не знам колку бе, 7 души или 8? Еден беше против албанец. Албанец бе. Еден беше против. Од албанска нација. Ама чете сега, и овие што се случи, некој го фатува во на паркингу го на тепа, у чашуле, кој нешто веле он, па нешто увези тоа, ќе речеме, не има. Чашуле го на тепа, е? Јас вас ве прашувам, имате слушно тоа. Сега? Тоа го на тепа, ќе речеме. Кој, чашуле? Не, некој од чашуле, не коле, мислам друго име го рекла. А беше овај Лјупчо Палевски, Палчо. А, Палчо го истепа пред има 2 месеци, 3.
Не бе, сега брзо тоа се случи. Па, па има може два месеци, може ама, да има. Да, тоа, е, тоа е заборавено, тоа влашно кажува се треба да е... Трајче, треба да е ново. Не, немам слушнато, може. Немам слушнато и јас. Немам, може би. Ајде да видиме. Знам, знам дека имаат, рече, еве, например, во Битола почнуваат некои од Социјалдемократскиот сојуз се одделуваат. Двајца, мислам. Мислам двајца пратеници. Е, тие се на една партија, се двајца, и знам, јас не, не знам ка се кажа. Либерална партија. ЛДП е нешто. Е, Либерална демократска партија. Тие се откажуваат од, од Социјалдемократскиот сојуз. Имаме и друг, се пробаат Трајче, побргу заврши. Има и друг се... Те прашам, дали вие мислите тоа од Созаев за обези Лупчо се издаде изиме, или јас мислам од Бугарија добија инструкција од овај, речи го, од Бојко Борисов или Качано? Види, Заев ги добива инструкциите од Борисов и сега тие, тој пробен балон го пробва преку Лупчо. Оти некој, Заев најдува некој побудала од него за да излези во јавноста. Добро. Види... Било што да, а рам нека мој лево и секој ќе го чине и знам што го јаде во Македонија и изјавава дека, дека Македонија Бугарија. Нека се каже он што е, јас не знам кој сака нека учен да е, што сака да најголем или најмал, ти кажеш за себе. Тоа е и обично ќе може он да каже за Лупчо оти Бугарине, ама не може за мене, за тебе и за никој друг повеќе. Да. Ако каже, треба да го именува по име, ќе речеме дека тоа, како ние... Трајче, побргу се, јавува еден. Ај, бидете поздравени. Е, добро, што ми се јавува, ај, да му даме предност и на другите да се јавува. Добро, ти благодариме. Добро вечер, се слушаме. Георги, добро вечер. За човекот што зборавте, што го истапа, ја се вика Илија Чашуле. А, Илија. А, ти си Танас? Кој е тама? Борис. А, Борис. А, Илија. Од Јаравил. А, Борис. А, не, не, кога се случи ова, Борис? Пред три дена. А, може би, не, не сум не, немам слушната јаска. Оти тој, тој избораше против Заеп и тие некој од банда нивна го стапаја. Илија Чашуле тој. Е, да, тој да не му е на коле Чашуле татко му? Не, не. Татко му умре на коле Чашуле? Не, не е татко. Е. Дедо му беше тој. Е? Да. Не. Добро, Илија Чашуле, значи од овај Чашуле... Фамилијата Чашуле. Да, да. Фамилија Чашуле. А, ништо, ништо чудно во Македонија. Добро, говорим се, ајде, кажи нешто друго, ти шо... Ништо, Георги, нема. Знам, знам дека му треба, на, од сада само му треба овој, шо ме министер за здравје да му препиши апчина за да се разбудат. Оти сите апчина шо пијат за спијање се. Ама дали може да набави, видиш тој медицини од сег, да ја носи на краја ништо нема. Е, па тоа е проблемо. Вакцините ќе дојдат од овде, од онде, нема да заема од Русија, па се заврти од Русија. Ама слушай, да, немат да. Пари, бе, човек, ја и не платве, да, причитати таму, работниците нема пари да ја плате. Ето, кај ќе најде пари да ја плате? Па ево, ево, два месеци нема добиено плата да. Некои сестри. Јес, ето, цјаво причита, Боне. Мало пред тоа. До, Ѓорѓи, yeah. Види, за, за да земат лекови имаат пари тие. Имаат пари, мора да има фонд. Абе не и остај, има, ама зави има во нивниот џеп. Слушаме ме, ти, абе слушаме ме, на Македонија нема пари. Заврши Македонија. Тешко, тешко во народе па ма некоја ќе презева. Ќе најди, как да ти кажа. И ќе, да, ќе да, најди без апс, как, боржој. Но, јас си сигурен, оти, во мароле по мене, ќе донеси тој човек што ќе спаси Македонија, Паназа. Да. Тој да. Е Никола Груевски. Оти Никола Груевски во најголемата криза, цел свет беше во криза, Македонија не беше во криза. Дали не беше така, Борис? Да, да, точно е. Е. Не, не само што што докажа тој и то... Самите европијанци му, му честитаја. Да, да. Не го верва дека тој ќе, ќе се случи. А тој веле, веле оти, тој имаш заробена Македонија. Како е... не му е страмбе. Нема ниту еден ни од нашите да излези да го одбрани тој човек. Му е страх да го бране, оти ќе речи заедно работате. Не, е, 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 му е страх.
Ние да го... Да... Точно, му е страх от тих. Мисля, че сега почнуват и от СДСМ, що се тие некои ще ви подръжава, почнуват да избегават. И на не му е страх, Борис, и на не му е страх от Заев. Овој човек е нещо, а, как да ти кажа, змей. Как се кажва тия, змей? Е, змей, да. Змей се плаши цел народ от него. Аз не знам. Нещо се плаши от него, тако знае дека той има позадина кой да го брани. Зато. Ах, не знам, јас вела еден збор вака. На секој човек му е страх. Се плаши. Ако се прави, јас. Разбра? Ако му застанеш, Борче го ја речено, многу овој збор и ќе ти каже на тебе. Ако почнеш ти да ме бркаш мене, јас бегам, ти ќе тржаш по мене, нели? Так. Ако почнеш да тржаш по мене, јас пред тебе бегам. Ти ќе тршеш по мене, нели? Да ме стигнеш. Да. Ако застана, да ти рече дојди, и ти ќе застанеш, така е? Така е, ама треба да тршеш пак. Ето сега, ето, зборо ми е на мене и ние доста бегаме. Треба сега да застанеме и да му речеме, да. Ајде сега да се видиме, господине Заев. Ќе му дојде едно, Ѓорѓе. А, бе, Боне, колко години се знаеме? Преку 25 години. Овој збор секој пат го слушам. Денно твој го чекам јас. Слушај, бе, човек. Ќе му дојди дено, не е далеко. Да. Не е далеко. Господа, дај така. Овој ќе си замени. И оти крена раце. Погледни во последна година, година и нешто. Со кој државник има разговарано? А. Со никој. Со никој. Кој го примил? Да, никој. Да. Вели корона. Корона не беше за Вучич, појде во Франција? Макрон го прими? Јас ка го имам, го вела секој пред овој збор. Сега на Заев се денови, не се недели, месеци, месеци. Денови. Не, му доаѓа крај. Денови ќе слушниме еден ден, Заев свршење. Јас така. Оти префрли преку мера, Борис. Не може да трпи македонски, но јас си била, мисля се кој еден. Кажи ми ти, во овие 4 години, дали има понместено еден камен од тува до оклај 2 метра понака? Еден камен. Не, ама нема време. Продава. Нема време. Види, функционира по, а продава Македонија. Во сабота, во недела, сабота и недела спијат. Така. Во понеделник зборва како спија. Ќе појдат на влада. Така. Во вторник зборват како утре ќе поминат. Аха, така. Седне каже да видиме. Во четврток како ќе го поминат петок. И нема време. Да, и седе ќе дој па да спијат. Да. Нема време за да работа. Ако таа ше рече понеделник, недела ќе си измија глада, понеделник меси зелник, вторник потопорник, среда не преда, петок не петок, сабота ќе се одмарам. Да. Ама оти нема време тие за да размислува за нешто да се изгради, за нешто да се направи за државата добро. Тоа нема време. Тие мислат само за да за поништување, шо да најда полоши работи за суништи Македонија. Од кое, извини Борис, од кое место си? Јас сум од Битола. Од градот? Да. Е, добро. Јас сум од селата тука Битолски, од Гнелтино. Аха. Е, сега. Имаш како дете одено по селата, така си одел, ко си бил млад, сигурно. Да. И гледаш сите, кој да речи не, ама некогаш ете ке сгрешил, ке влезел, ке скинел. Кога ке влезе еден рамија во Бостан, или во Пченка, или во Лозје, во Грозијето, тој ќе гледа дали ќе направи штета или само ќе кини и бега, така? Така, тој. Еве го таков е. Тој ништо не гледа да напре, тој гледа само да дрпни. Точно. Ништо не гледа да напре. Јас, тој е пример. Јас се чуда како војната кјути. Оти туја имаше новини, војната му пушти, еден генерал, полковник што беше, му пуши писмо, ние се имаме закал НАТО за да браниме Македонија. Пазите што правите. Тоа ме израдва тогаш, ама пура нема друга реакција. Ѓорѓи, види се, некој работи, некојаш ти не се служа со мене, ама ќе ти кажеме на работа. 250 луѓе, 250 луѓе ги плаќа државата
да прават лажни вести во дено. Зајав ги плаќа, значи, тие лажни вести клават. Тоа е испитување на балон. Ка, имаш причитано ти една од тие вести? Тоа ке те прашам јас тебе. Се ти ми даваш одговор неслушно уште. Чекај, слушни ме. Ајде. Генерал не може да пушти писмо сам, без Пендаровски. Пендаровски е врховен командант. Генерал штабом одговара на Пендаровски. Добро. На председател. Генерал не може да пушти писмо. Добро. А ако пушти писмо такво, тој ќе биде надвор. Добро, сега. Нема право. Добро, сега, сакаш да кажеш ти, јас лажа. Не велам јас дека лажа. Јас опречита писмото од генералот туа. Ама то ти кажувам, лажни вести пишат тие луѓе да ши платят Заев. Тој ги платят тие за да го манипулира народот, Ѓорѓи. Ма тоа е лошо за Заев. Не е лошо за Заев. Заев тоа сака да го манипулира народот. Да речи народо, ого, сега не скокаме против Заев, ева генералот скокна. Тоа, Ѓорѓи, сте лажни вести шо клават. Да. Добро, се. Добро. Пропаганда е тоа. Го имаме тој другио генерал, шо е и пратеник. Кој? Има и Ковачев. Ковачев, е. И тој говори. Разберваш? Имам. Шо требаше да види... Јас може да ти кажа, никаде нема видено некој да пише да подкрепа Заев. Јас секој ден, јас и вада вестите ти да ја читаш. Јас и читам секој ден вестите. Немам видено еден да подкрепи Заев. Ѓорѓи, јас ти кажа, шо е пиар, Ѓорѓи? Не знам. Шо е пиар во владата? Абе, не знам. Е тая, пропагандата машинерија шо му е на Заев. Тая. Тая вади вести, ги пласира во јавноста, за да ја раздели јавноста, да. За да не одат против него директно. Да, полека, така. Полека. Деме, се, преку... Сија, вике, сија, која ќе почни да пише против Заев, ето сија ти тамо читаше колку 10 пајчес пречита против Заев. Тоа е добро за Заев. Деме, тоа ќе го направи Заев силен. Ајде, бе, моне, 86 години... Добро, добро, ај. Тие не се пропаганди, господине. Повеќе од пропаганди се. Како можеше во разлика од 2 минути, 6 минути, чекај, во разлика од 6 минути, кога Заев го пречека Мишко, како можеше Заев одма да излези, толку е Заев паметен? Шо паметен? Кој ја верва? Чекај, да напиши на Facebook, кој? Тоа Заев го напиша? Ама полека, ама пак го нападнае Заев сите. Сите новини написаја ти. Не се разбираме, Ѓорѓи. Ке те прашам јас тебе. Слушателот е тука, не се разбираме. Ке те прашам јас тебе. Извини ме, Борче. Ке те прашам. Сега, сакаш да кажеш ти од и Мичковски, и Арсовски, и Александер, која говори против Заев, пропаганда праве за да окрене Заев. Ајде, бре. Кој ти спомна Мицковски? Аме, исто тоа. Оти мешаш баби и жаби. Не се баби и жаби. Е, мешаш баби и жаби. Мицковски окјуди. И другите, шо опише, окјуде тој. Деме, ти окјуде за добро, па Мицковски за лошо. Не. Еј, слушај тоа. Јас може да ти кажа, нема човек шо го сака тој, но тој работа сам ка сака. Има неколку од тие полицајците платени од шиптарите. Е, јас ка немам слушнато, немам причитано човек да опофали Заев. Ето и тоа ето сја, анкетите пише, но тој има договорено со него. Има договорено. Имаме друг добро, може. Друг човек имате. Може против мене тој ќе биде сега. Не да биде против тебе. Да, ајде да видиме, не се има јавено, па. Повелете во програма сте? Го исклучив. Линијата е слободна. Слушател може да се јави. Сега. Но, ајде да видиме шо имаш ти понатамо. Не, нема се шо ќе одиме со песна. А, ајде ќе одиме со песна. Thank you.
slušam kaj šuma šumite bukite. Slušam kaj šuma šumite bukite. Slušam kaj šuma šumite. Plačam za vojvoda da kapidano. Slušam kaj šuma šumite. Plačam za vojvoda da kapidano. Drugari verni, drugari makedonci. Drugari verni, drugari makedonci. Koga nise uvrite, so konji da ne tropate, ne tropate. Koga nise uvrite, so puški da ne frlate, ne frlate. Почитувани слушатели, го слушате гласот на Македонија.
radio stanica koja emituva 24 časovna programa na majčin makedonski jezik. Na 28. oktobru 1902. godine je formirano Makedonskoto naučno-literaturno društvo Sankt Petersburg, nastan kojim simbolično go označiva početokot na makedonskata savremena naučna misla. Така, ако ова година го прославиме на 9. октомври 53. роден ден на Ману, предлагам практика воспоставена на Сану и Бан, веќе наредната година, значи во 2021. година, на 28. октомври, да го одбележиме 119. роден ден на Ману. Кои се историските корени на Ману? Во книгата со наслов «Историски основи на Македонската академија на науките и уметностите» од академик Блаже Ристовски, кој е издание по повод 50 години од формирањето на МАНУ, е дадено одговорот на ова прашање. Во книгата на околу 400 страници, која опфаќа период од речиси 150 години, со архивски документи и научни сознанија, се зборува за појавата на македонството како национална идеја на македонскиот народ, за негова етничка самобитност, за неговиот јазик, култура и традиции, што ги разликуваат од другите балкански народи. Во книгата се спомнати повеќе македонски мислители. А во ова пригода ќе спомнам само неколку мина. Учителот Вениамин Маучковски на 18. септември 1872 година во Весникот Право пишува за подготвената граматика на македонскиот наречи. Војводата Ѓорѓија Пулевски во Триазичниот речник од 1875 година пишува: «И македонците се народ и место во нивно е Македонија. И нашите отчество се велат Македонија. И ние сме се именуваме македонци». Во Разловачкото востание во 1876 година Димитрија Беровски на знамето напиша Македонија и под лавот од македонскиот земски грб повика: «Елате да ве ослободам». Три години подосно тој го нарече Кресренското востание Македонско востание, а востаниците Македонска војска. Во правилата или уставот на Македонскиот востанички комитет јасно се определува нашата цел на македонството. Македонско востание не е никаква тајна, таа е ослободувањето на Македонија. Во востанијето чувствуваат луѓе од самата Македонија, кои се чувствуваат македонци. Во книгите се зборува и за Димитрија Чуповски, првиот преседател на Македонското национално литературно друштво Санкт Петербург. Моја замисла, а ќе се залагам таа да се оствари, како што и неколкупати досега тоа сум го најавил, е МАНУ во 2021 година да го чествува 119. роден ден. Во оваа пригода би сакал да му се заблагодарам на извонредниот ерудит, деец, историчар и научник академик Блаже Ристовски, кој со своите темелни, острумни и досетливи истражувања, клучни за реализацијата на оваа замисла, проникна на историјата на Македонија и македонскиот народ. Македонското име, јазик, култура, идентитет, историја, национална свест и самобитност се суверено, нераскинливо и неотудљиво универзално колективно право на македонскиот народ. Парадоксално и за жал, дел од овие права ги загубивме во потрага по античкото минато за дел во име на европската иднина. Времето е за национален консензус за сите овие прашања. Дел од обраќањето на Љупчо Коцарев, преседател на МАНУ, по повод свечениот собир Димитрија Чуповски 1878-1940 и Македонското научно-литературно друштво во Петроград 1902-1917. Еве, Ѓорѓи, овде очито јасно, значи му кажува Коцарев, ама имаве тие шпионите шивелиме,
му кажува кога, како, кој, што, што работеле, значи како се формирало првото литературно македонско друштво во Русија, во тогашна Русија. Значи тие луѓе се бореле за Македонија, тие не се бореле за Бугарија или за Србија или не знам за која друга држава. Значи исклучиво се бореле за Македонија. Но нека им е на чест, односно срам да им биде на овие што преговарат, така, што преговарат денес со Бугарија. И може би и тие под притисок она што се случува сега со јавноста, затоа што Мијалков беше вратен назад по притисок на јавноста. Почна премногу, значи народот да почна да се револтира зошто го пуштија Мијалков. И во тој случај во исто време преговараја, значи видиш преговараја овие групата што е историчари од Македонија и Бугарија во исто време Мијалков кога одбегна. Дали тоа беше намерно направено за да се заземе јавноста со Мијалков, а да не обрне внимание на ова, но верувам дека и овде се сплашија и не потпиша ништо на тој ден. Но, понес, ја го говорим за Мијалков и за ова тие историчарите. Тие историчарите се сите на Назаев. Треба да знаеме зашто. Ако не е Назаев, тој не може да биде представник тамо. Еден беше шо не се согласпаше и тие го избаркај, кладоје, мисла, албанец. Но со Мијалков работа да јас мисла е малце поинаква, боне. Зашто Заев му боржи на Мијалков много. Зашто ако не беше Мијалков, тие осмите пратеници не ке гласае за Заев. Да. И Заев беше загубен. И овој му дужи премногу. И а Мијалков е фатен во таква голема афера, којато не може да се прости. Разбираш кај, оти е, тие се снимани, работи, тој шо ја преше, тоа е, не е под закон да оправи во никога држава шо преше Мијалков. И јас ка се сигурен, оти Заев му веди на него, помогни ме, ако сакаш да се спасиш. И тој ја направи таа работа, оти, знаеш ти, на Мијалков фамилијата беа патриоти, македонци, татко му голем патриот беше, така не? Абе, некојаш од Буф Сокол излегува, да, а од Сокол Буф може да излезе. Точно, точно така. Е. И што сега ма дигава си, Мијалков си ја направи работата. Сега е Заев му борджи на Мијалков. И Заев му вети, нема да се гајлиш, ќе поправиме работата. Но каде да ја работите, може за стрекја на Македонија, оти, кој ще рекуваме, кој си игра со Македонија, нема да помине долго добро. И дојде, кој ще рече ти порано, обвинителството може да му прави лице на Заев, ама тој ги излага и ними. Да. Оти тој му маше да дено ветер и после се му заврти грбо. Така или не? Да. И сега тија, најдоје ченч, по закону не може абсолютно ништо да му направи на тија, на Ленче и на кој беше. И тија го рекоја тија на Шашо, ако видиме е голема пресудата, ќе бегаш. Па, ако е, мислејќи оти тој до 5 години, ако беше до 5 години, Сашо Мјалко ќе беше за некои 6-7 недели, 2 месеци ќе беше надвор, ќе му најдуваја рачки, ќе поминваше. Но, 12 години се доста големи. Не се толку големи спрема Чавков шо зе, 18 години. Но, па 12 години се големи и опушчи тој да бега, но имаше други луѓе што се работува со оно што знае, с Кришно ќе излезе порано. Му запеведија на Заев, вратија назад и ти ќе бидиш во проблеми сега. Георги, Европска унија, Европска унија му притисна. Амбасадорите го притисна, ова Американка да го притисна. О, сигурно, ма кој да биде? Народот го притисна. Yeah. И тој после, ама јас ако беку Мејалков, ке беге. Не ке оставе.
Той го излага и Миялков сега. Верувай ме, го излага и Миялков. Миялков ке лежи затвор. Ке видиме. Слушай ме мене. Миялков ке лежи затвор. Сигурно. Защо? А ако той опуши нео, Македония нема да види Европа. Завърши. Не, и така нема да видиме. Но, и така не. Но, но има ченч. Има че. Дори да, пред да се разтвори Европа. Но, Македония не влегва, защо през пански договор ке се изтвори. Со България гледаш нуя си, а колко му ветия тия, оти овој ветеше без да мисли дали може да изпълни или не. Ветеше, а не знам зашо му ветеше на България. Шо доби той од България? Абсолютно ништо. А, Дьорѓи, видим, може, ние не знаеме, може би тој има и некои бизнеси таму. Друго, за, ако има бизнеси, ама за Македонија. Ве, не, тој не го интересира за Македонија да добие. Не, тоа не го интересира. И тоа да сетне, тој го излага, оти тој која бегаше ми, тој Шашо, тија имае контакт. И му рече, врати се, ќе најдеме друг начин, не сега или. Работите. И седне тој, и тој која излезе, која рече, му даде притисок на фамилијата. Тоа е против закона. Да. Тоа е најлошото нешто, шо втесва децата да му и спомна децата. Тоа нешто не може да направи. Тоа нешто, за да се спаси од луѓето, оти тој го врати. И Миалков е излаган од Заев. И шиптарите се издаваја. Полиш, тој као веле беса, шо е со ни, беса, не, беса. Да. И тие избегани се, не се со ВМРО, со СДСМСЈ. Не сите, има... Четирите, тој рече, орајт, ние сме сами, сеја на, на локалните избори нема да биде коалиција. Нема да биде. Не, двајца се избегани. Тие се други. Од македонците велишти. Не, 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 од беса има двајца избегани. Сима отделено. Ама тие се четирито на беса и тие се четири од беса и други десет се од Дуи. Сеја, од Дуи му бега. Дуи прави друга партија. Натре се дела, се кара е, тоа ти велеш. Артан Груби и... Али Ахмети. Не, не. Али, али. Артан Груби и овој... Беджети шо е од Тетово. Беджети, ама... Од Тетово, тие се караа сега. Ама на новините беше вака. Кој е посилен? Артан Груби или Ахмети? Сега не знам Ахмети на која страна е. Не, Артан Груби е против... А така рече, кој е посилен? Ахмети или Артан Груби? Тоа, но вестите се тие. Добро, времето дојде за филм. Но кој ще реку јаска, оти... овој лажи и ги лажи и нините. Но, времето му дојде боне. Ке му дојде? Но, неке му дојде. Е, дојдено. Тој сам ја се лажи. Не. Е, ето, Сашо Мијалков, ти знаеш ти шо е работата си, ја ќе уклади затвор. Ке, мора да оди затвор. И ојзлага и нео. Тоа значи овој има, не знам, ѓаволска сила. Слушай, не би ѓаволска сила. Тие има бизнес заедно. Може го пикне затвор, ќе му земе бизнеса. Тие има бизнеси заедно. Ти арамите. Така, Сашо... Ама, шо е боне? Сашо и брат му, Вицето и Зоран има бизнеси. Не, слушай, шо е, ако видиш сите филмови, арамите се сдружени и на последно еден со друг ќе се убијат. Да. Ето сега ќе дојди така. Ето сега Боки, не лече, ќе се кандидира против Заја. Добро. Почитувани слушатели, дојдовме до крајот на уште една програма. Се надевам дека програма ви се допадна. Имајте си пријатна вечер, добар сон, уште подобар утрешен ден. Од Ѓорѓија и од мене, Боне. До слушање.